ако направите вие една споредба со минатите и овие пивофестови, не знам дали ќе се сложите, мој впечаток е дека навистина оваа година и организационо, и според бројот на посетеността, има премногу луѓе кои доаѓаат не само од поблиските градови, не само од Македонија, не од соседните земји, туку и од оние кои што значат наши селеништа, Америка, Европа и Австралија. Точно е. Јас можам да се осврнам на организационниот дел, бидејќи во моментите на подготовка изминатиот период имавме голем број на пријави за закупувачи на штандови од скоро сите градови на Македонија, од сите краеви, голем број на нови пива имаме оваа година и секоја година бројот и интересот за закупување на штандови како од дистрибутери на пиво, исто така и од ресторани, се повеќе и повеќе расте. Значи, прво од таа гледна точка, а по однос на посетеноста, и да не зборуваме, значи, првиот ден, исто така и вториот, значи, изминатата ноќ помина нешто феноменално, значи, имаше голем број на посетители од сите краеви на Македонија, од Балканот и од Европа и пошироко и од прекојанските земји и можам слободно да кажам дека Прилепскиот площад беше премал да ги собери сите тие посетители, па баш и предходно како што разговаравме, мислам дека веќе е време да се размислува за една многу поголема локација на која што во иднина би се одржувал пивофестот. Подготувува ќе се зове разговор, меѓу другото рековте дека штандови закупуваат веќе и оние кои што воопшто досега не присуствувале или не настапувале со своите производи на пивофест. Да, точно. Значи, оваа година имавме покрај редовните, значи, закупувачи на штандови, имавме и голем број на пријави од ресторани и пивари и дистрибутери на разни пива, кои што досега не учествували, за прва година учествуваат, на наше големо задоволство. Значи, имаме разни пива како шпанско, кој што е за прв пат на пивофест од годинава, имаме австриско, германско, чешко пиво и секако нашите македонски се најбројни, меѓутоа за нас е голема чест и задоволство што имаме ете заинтересираност дури од Маврово, Куманово, Велес, Скопје, значи од сите градови, од сите краеви на Македонија. Вечерва имаме уште една интересна вечер. Кој и како ќе настапи? Вечерва ја започнуваме со нашата легенда Наум Петрески, по него следува Неда Украден и на крај на полноќ завршуваме со Оливер Драгоевиќ. Кога веќе спомнавте, нашите гледачи имаја прилика да го видат Оливер Драгоевиќ во специален разговор за Канал 5 во текот на вчерашното издание на Вестите. Ние пак денеска направивме специјален за Канал 5 како медиумски покровител на Пивофест разговор со Неда Украден. Режија, дали може, ако е подготен, да го чуеме разговорот со ова наша поранешна ју, а сега и балканска естрадна звезда. При свега, јако ми е драго и врло сам почествувана што сам учесник Бир Феста, јер видим да е една фантастична манифестација која окупља не само стотине хиљада посетилаца, него заиста најболје из екс-југославенске естраде и музичке понуде што може да се наѓе. Тако да ми е заиста драго и велико задоволство да сам ево поново у Прилепу, после скоро, па нечу реч 30 година, али много година е прошло, а ја сам прије јако често и радо гостовала у Македонији, јер Македонија е некако била земља у кој смо, не само ја, него многи моји колеги со тадашње југославенске музичке сцене, чини ми се, најрађе долазили. И из два разлога, зато што е прије свега Македонија земља јако музикалних људи, кои на еден посебен начин доживљавају музику, а друго, што се добро осјećам, мислим, као код куће. И Македонија е увек била некако два пута годишње, сам долазила по 20-30 концерата, врло често и по 2-3 концерта у једном дану, и у Штипу, и у Струмици, и у Прилепу, и у Скоплју, и
svim malim mjestima, Delčevo, Berovo, Sveti Nikola, Gostivar, Tetovo, znači sva mjesta znam, Bitola, Ohrid, naravno. I stvarno se jako, jako dobro osjećam, tako da mi je drago da sam došla tu. A koliko makedonska publika voli mene, pa ja se nadam isto kao i ja makedonsku publiku. Tri unuka koje imam su dar od Boga, veliko bogatstvo, blago i jedna velika neizmjerna sreća, mislim da se slažete sa mnom. To je nekako dalo jedan poseban smisao u mom životu. I najnormalnije je da uživam i da volim djecu od moje kćeri. Jel? Ali s druge strane, ljubav prema muzici, ljubav prema ovom poslu je nešto što je obilježilo moj život cijeli. Jer ja pjevam više od 40 godina. Ja sam zaista dokaz da ta priča o godinama, mladosti i starosti ne pije vode. Zato što mislim da pitanje starosti nije pitanje rodnog lista, nego pitanje energije, pitanje srca, pitanje stava vašeg. Da li želite tako da samo venete kao biljka ili želite da budete aktivan učesnik u svom životu, svojoj karijeri? Pa ja sam se opredijelila za ovo drugo. Ja sam inače po prirodi jedna vrlo vrijedna i energična osoba. Ja sam vrlo aktivna što se tiče novih pjesama. Uvijek na 5-6 mjeseci, znači 2-3 puta godišnje izbacim novi hit, novi video spot. Vrlo slušam šta mladi vole. Imam i mlade saradnike koji su mi autori pjesama. Tako da mislim da sam našla jedan dobar recept za sebe, da svoje iskustvo, svoje znanje i svoju ljubav koju imam prema muzici i estradi zajedno iskombinujem sa nekim novim klincima, nekim novim svježim idejama, talentovanim ljudima i da to zajedno učinimo lijepim i zabavnim publici koja nas sluša. Da, тоа беше недоукраден, специјално, како што веќе реков за Канал 5, а специјално вие за сите гости кои присуствуваат на Пивофест, кои изненадување уште тоа, кажете ми на крајот, од ова јавување, од Прилеп, од Пивофест, подготвувате како организатор? За вечерва, изненадување од страна организаторот е српскиот бенд Хипнотист, кој настапува веднаш после Наум Петрески. А не само тоа, значи и безброј други изненадувања ве очекуваат во текот на третата и четвртата фестивалска вечер, па убатувам повик до сите граѓани на Република Македонија да повелат и да се придружат.